ексклузив. Во Македонија, првиот гей брак, Софија Теодор, се жени. Ексклузивна промоција на новиот спот на Скипи и Тајзи. Од глумец бива политичар, а од политичарите само комедијанти. Кој од естрадата уште верува во Дедо Мраз? За екстра ексклузив зборуваат Чоре, Маке, Сашо Тасевски, Лазе, Дади, Борко Ристовски, Next Time, Ѓоко Таневски, Лозано. И од кога се загреавме, ајде да стартуваме. Со Софија Теодор напред до Европската Унија. Подочно токму таа заедно со незината девојка планира да се мажи или жени, подочно она што го сакам да го кажаме дека ќе го имаме првиот геј брак во Македонија. Што вика таа, кои се незините планови, ексклузивно во продолжение. Можете ли да ги замислите овие две жени во брак? Тоа е една едина, така да јас не ја менјам за ништо на овој свет. Тоа е веќе 8 години. Јас ја викам балканската Крис Дженер. Значи, ја имам тоа, да речам, ретко чест и задоволство, можам да кажам, што имам жена која што ја сакам, ја обожувам, ја перцепирам со мои очи, моите очи знаете како викаат, нели, секој си гледа и перцепира одредени работи. Оне како што вајдат чувствата и емоциите го водат. Скандалозно, контроверзната режисерка Софија Теодор го најави првиот гей брак во Македонија. Правеа професионални астролози натална карта, значи астролози кои што им прават натални карти на Цеца, на Карлеуша, на Брена и така надамо. И ме посоветува, ми дадоа еден многу паметен совет, а тоа значи дека ми кажа заедништво два. Да, но меѓутоа, ако припишам било каков папир во поглед на брачна состојба, дека тоа ќе биде одма со развод пробрадено, бидејќи такви ми биле звездите и такви ми била оставеността на планетите. Така да, ме советува да биде тоа заедништво во поглед на, значи, со мојата жена, да биде као заедничко живење и тоа ќе се оствари. Откако Викендов екстра ексклузив кратко најави дека Софија Теодор ќе влета во брачните води, поради закани, режисерката стравува за својот живот. Значи, имам заканувања во поглед дека ќе ме исецкале, ќе ме убиле, крваво ќе сум завршила. И сето тоа беше пријавено во полиција. Свадбата ќе се случи во 2013 година во Лос Анджелес, а ако во меѓувреме не се случи најавуваниот крај на светот во 2012 година, Софија ни вети ексклузивитет на свадбата. Океј, во продолжение зборуваме за љубов и љубовна врска, подочно нова љубовна врска во светскиот джет-сет. Леонардо Ди Каприо има нова девојка и предпоставувате се работи за уште една прекрасна манекенка. Да, овие информации од светскиот шоу бизнес ги правиме во соработка со интернет сајтот www.hitportal.com.mk. Деталите за Леонардо Ди Каприо и неговата нова љубов, еве ги овде. Леонардо Ди Каприо има нова девојка. И тоа не која било, туку една од редовите на Викторија Секрет. Поточно уште една од редовите на популарниот бренд. Американскиот модел Ерин Хитрон е новиот ангел со кој Ди Каприо ќе продолжи листата на девојки, ангели на Викторија, каде веќе се Жизел Бунхен и Бар Рафаели. Ди Каприо и колешката на неговите поранешни девојки се забележани на романтична прошетка ни Сидни. Очигледно на популарниот джек од Титаник, добро му оди со романтиката и со популярните жени. Оваа година тој беше во врска со австралиската манекенка Алис Крафорд и со актерката Блейк Лајвли. Неговата љубовна врска со Жизел Бунхен траеше од 2000-та до 2005-та. Истата година, кога ја заврши романсата со Бунхен, почна нова со Бар Рафаели, но и таа приказна заврши во мај оваа година. Ди Каприо како да не сака да остави простор за статусот сингл. Штом ќе заврши со една врска, веднаш почнува нова. Од глумец бива политичар, а од политичарите само комедијанти. Откриваме детали за приватниот живот на Мери Узерли, опасната Александра од Величествениот.